15! Почитувани гледачи, добро вечер. Добро вечер и добродојдовте во вечерашнава емисија посветена на филмот и филмската индустрија во нашата држава, Република Македонија. Вечерва, наши гости во студиото се двајцата главни протагонисти на најновиот македонски филм, сценаристот и режисер господинот Миле Паника и од мојата десна страна господинот продуцент Тошо Малерот. Со ни вечерва ќе поразговараме околу филмот, околу тоа како тече подготовките за филмот, околу тоа што се требаше да се направи за овој филм и околу тоа што може да се очекува од еден ваков продукт кој што многу значи нели за македонската филмска продукција. Господине Паника, за што всушност се работи? Па пред се да ви се заблагодарам да покарате за гостување во вашата реновирана емисија од областта на филмот и божноста што ни ја давате да еве да гледачите кои што нестрпливо се интересираат околу тоа како оди работата на филмот, да дачи да им објасниме до каде сме и што сме. Вие имате искуство, сигурно знаете што све е потребно за еден филм да се направи. Значи, прво треба да се напише сценариото, потоа треба да се разработи, треба да се обезбедат средства, треба да се направи кастинг, локации треба да се изгледаат, па да се организира снимањето, па има тука многу проблеми во организационниот и финансискиот дел од работењето, па има при самото снимање има многу догодовштини све, и целото тоа треба да се направи за еден филм, и така да и ние на некој начин целото тоа требаше да поминеме ни сите овие припреми и подготовки за нашиот филм да биде вака успешен како што и требаше всушност. Да, јас си благодарам што вака на еден убав пластичен начин ги објаснувате сите работи за да може публиката да свати за што всушност се работи. А дали би можеле како сценарист нема да ми забележите господине ако уште едно прашање да, поставам. Вие како сценарист накусо да не запознаете со сценариото. Добро, јас не би сакал сега целата приказ да ви отворам како требаше да се одвива. Во секој случај тоа требаше да биде една сторија во кој што главните носители, главните улоги се двајца млади, релативно башко и женска особа, кои што уште во младоста се среќаваат и они требаше во филмот да се развијат во едни многу видни личности, при тоа нормално во меѓусебните односи. Тука се отсликува преку една субкултура и да старите од околината. И, меѓутоа, целиот тој заплет се случува кога нивната земја требаше да ја примат во една меѓународна организација и како тоа се искомплицира, требаше и другите околности околу нив да се средат и они требаше да имаат среќно детство, фамилијата што ја формира, требаше многу по-брзо да просперира и додека сето тоа да се случи, они практично не ни осетиле кога... Јас, колку што можев да слушам од луѓе што имале можност да го читат сценариото, требаше да дојде до нив, до нели вработување, требаше да дојде до нивно напредување во работата и сето тоа да кулминира, нели... Јас друго сакав да ме прашам, дали на некој начин, значи, дали на некој начин, ова што вие сега ни го кажавте, треба всушност да е отлика ситуацијата на нашата држава Република Македонија во која што се наоѓа, преку примањето во таа институција која што вие сега не ја спомнав, дали е тоа на некој начин пандан на нашиот прием во европските институции и европските интеграции? Убаво прашање. Да, на некој начин требаше така да се свати. Меѓутоа, тоа не е случај само со нашата земја. Сите земји што бева у транзиција, на некој начин требаше да го изодат тој пат од транзиција да поминат па во Европска Унија, па и тука сите сме сведоци што се ние требаше да направиме и што се требаше да се случи. Меѓутоа, да не го откриваме сега што се требаше да биде. Сакав само да, извинете, сакав да кажам дека сценариото требаше практично да го отслика целиот овој чемер и јад и трудолюбовиста и сите овие активности што ги озбожија нашите... Благодарам,
конкретен разговор, господине, точно да првото прашање може би не е баш адекватно за улогата што вие имате во филмот. Меѓутоа, има информација дека во главните протагонисти во филмот требало да бидат ангажирани странски артисти и според улогите едниот требало да биде факултет со ветеринарски факултет, а другиот лик требало да има машински факултет завршен. Требаше тоа да биде така, меѓутоа тој што требаше да има ветеринарски факултет имаше лош просек, он требаше да има подобар просек и за тоа всушност не се исполни. Тука всушност дојде и вештината, јас колку што знам, вие како продуцент сте му предложили да на вашиот режисер да дојде до мала трансформација, за да не се почувствуваат тие разлики во филмот и да не дојде до некој несакан антагонизам. И всушност и улогата на продуцентот е да улетува кога има такви проблеми, да речем. Режисерот е задолжен за оној сценаристички дел, да осмисли целата приказна, да види како тоа ќе изгледа визуелно, да го замисли филмот. А што требаше вие да направите конкретно? Па, знаете што, ова, една ваква сериозна приказна, како што можевте, како што имавте прилика да ја слушате, нормално изискува да биде подкрепена со најсовремена техника. Значи филмот нормално требаше да се снима со најсовремена дигитална техника. Токму тоа сакав да го чуем. Требаше тие средства да бидат обезбедени од нашата држава, ние имавме и странски продуценти кои што требаше да дадат пари. Потоа постпродукцијата нормално требаше да се направи во Лондон. Нормално, мислам, тоа таму се најјаките студија за постпродукција. И требаше овој филм, значи без претерување, да ги надмине сите рекорди во гледаност во Република Македонија, бога ми и пошироко. Колку што сум јас информиран... Сизирам, само што ќе прекирам. Дес Помнон, веројатно е скробен, која веќе сме кај кастигот во овој филм, требаше да играат реномирани холивудски артисти. Целокупната екипа, техничка, филмска, требаше од Холивуд да дојде. Точно. Па вие знаете дека требаше, да не ги кажуваме и милјата се... Добро, да не... Јас сега не сакав, мислам да ги откривам тие тајни. Така, да. Меѓутоа, требаше да има и наши стручници, меѓутоа, главната екипа требаше да биде холивудска комплет. Значи, и веќе беше што... договорено дека овој филм треба да го отвори, требаше да го отвори Канскиот фестивал. А токму тоа сега според тоа што ја слушам од вас, што се требаше... Овој филм требаше да биде на фестивалот сега, требаше да биде и да ви кажам... Повелете. А дали точно дека требаше да види наш кандидат за Оскар? Требаше да ви кажа тоа, некој го вика, некој дека требаше, да не. Има, значи, тие што нормално има... Не, јас ја разбирам вашата скромност, не сакате да приоритирате. Нашите противници викаа дека не требаше, ние викаме дека требаше, бих тоа, јас мислам сепак дека требаше да биде номиниран за Оскар. Во секој случај, мислам, сите овие работи, во секој случај филмот требаше да го снимиме ние, па сите овие работи ќе искочат на виделина, мислам. Добро, јас... Во секој случај, сакам да ви се пред се заблагодарам и да ви честитам на упорноста, на се она што требаше да се направи за овој филм и за се она што требаше да се дојде до реализација на целокупната оваа идеја од нула, нели до реализација. Сега би сакал, уште ако, мислам, ако... тоа ви дозволуваат вашите норми, нели, филмски, да пред нашата јавност откриеме и како требаше да се вика филмот. Па еве, јас ќе ви мислам, може би не треба да ви кажам, требаше тоа да биде едно изненадување, како и содржината, како и целиот концепт на филмот. Филмот се вика «Што се требаше». Ете, јас... Тоа беше и работен наслов, меѓутоа, која го... Кога требаше да биде готов филмот, се успостави дека тоа е вистинското име. Требаше и сценариото да го допише, меѓутоа ќе биде. Ние сепак сме млади автори и ние сме и млада држава, се надеваме дека во војдина, дека филмот «Што се требаше» ќе се... Јас уште еднаш ви благодарам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и уште еднаш да се извинам, ова интервју требаше да биде снимено во нашето големо студио со неколку камери и раскадрирано нормално, меѓутоа бидејќи таму требаше да се бркаат некои други работи, а им почна да тече од овоа дождовите камери, сега да не ги шанкаме натаму наму, снимаме со оваа камера, али мислам дека сосема добро доловивме се што требаше да се случува со најпознатиот и најголемиот македонски филм на сите времења, «Што се требаше».
K-15!